Од како веќе и официјално се финиширани преговорите со Алијанса за албанците, исходот од нив ќе биде познат од како ќе завршат и со Алтернатива. Министерот за здравство Бехим Сали тврдеше дека немаат конкретен предлог за да може да ги дефинираат нивните позиции. Се уште немаме конкретно на маса нити предлог за нашите позиции во идната влада, доколку би се формирала, доколку би имала проширување на мнозинството, нити па кои се позициите кои што Алијанса ги има обезбедено од другите партнери во мнозинството. И затоа не можам да коментирам ништо конкретно кои се нашите позиции. Неофицијално во јавноста веќе се лиферуваат информации дека меѓу договорените министерства, за кои е постигната начална согласност меѓу Ковачевски и Таравари, се здравство, правда, вице-премиерско место, заменик министри во ресорите земјоделство и одбрана и директори на Царинската управа, на Управата за јавни приходи и на Финансиската полиција. Но пред сето тоа да биде официализирано, ќе мора уште еднаш да го помине скенерот на Централното председателство и партиското раководство. Во меѓувреме пак на маса меѓу Ковачевски ќе бидат и МЕПСО и ПИОМ, за кој се шпекулира во јавноста дека доколку не се постигне согласност меѓу двајцата лидери, не се исклучува можноста Ковачевски да му ги понуди на Таравари. Вчера Ковачевски во изјава за медиумите посочи дека подеднакво важен коалициски партнер и Алтернатива и дека сака да ги задржи во владата, но не откри што ќе им понуди за возврат. И додека на големо се преговара за поголемо парламентарно мнозинство, лидерот на ВМРО-ДПМН Мицковски денеска со порака дека со ова народот не добива ништо, но добиваат поединци и политичари. Јас не очекувам нешто повеќе да се промени, напротив, работите ќе бидат се полоши. Ќе имаме неколкумина побогати политичари кои што ќе бидат носители на функции, сега од редот на Алијанса за албанците, а народот буквално нема да добие ништо. Од Алијанса за албанците пак во денешната реакција кратко наведуваат. За нас оваа година е важна и одлучувачка година за еднината на државата и на граѓаните. Изразуваме жалење што Христијан Мицковски и ВМРО-ДПМН се уште не излегуваат од стариот менталитет, каде владата ја гледаат само како средство за богатење. Иако се очекува до крајот на неделата контурите за новиот владин состав да бидат појасни од како ќе завршат преговорите, неофицијално дуј веќе се согласни со договореното меѓу Ковачевски и Таравари. Влезот на Алијанса според владата е за функционално собрание и стабилно мнозинство, но и со сите партии внатре во собранието Димитар Ковачевски, без подршка од пратениците на ВМРО-ДПМН, ќе нема 80 пратеници за уставни измени и вметнување на бугарите во уставот.